Се искрадоа ова партија. Од кај да краде партија? Од своето мало буџетче? А, мислиш општините, владата, институциите? Сите тие имаат свој буџет. Не сите, бе. И сите сегде се партиски напикани и удриники, денеска има, утре нема. That's right. Ама можеш да му го контролираш буџетот на сите. Ама тоа ако сакаш и ако знаеш. Та бе, мене ме чекаат таму. Од врата премиерот ќе скокни. Кај си, Рики? Ела седни, види документиве, ти се пофалам, види, разгледај шо имам се, кај имам крадено, како имам крадено. Ракиче да не сакаш да ти донесам? Не е така. Можеш да прашаш за многу работи, особено за буџетот на општината. Да, да, да. Секој шести петок во месец. Колку си духовит. Да не поручуваш и духовит. Ало, има буџетски форуми. Секоја информација ти е на вебот на страницата. Можеш да поставиш прашања директно до градоначалникот. Можеш и информации да побараш било какви. И тие ќе се затресе и баш мене ќе ми одговара, сигурно само јас сам прашувам. Да, да, и тоа со трчање. Оти законот го стиска. Кај живееш ти? Стварно не знам. Да имаш ти температурче нешто, сакаш сокче, чајче, ти донесам аспиринче. Така, така, така. Само ти избегнувај муабети. Прави се мангуп. После краделе партиите. Ами тие крадат, оти ти се правиш на будала. А ти имаш што да прашаш нешто конкретно? Шо знам јас за буџет? Exactly. Па се буниш за џабе. Наместо да научиш што да прашаш. Ајде, ајде, џабе муабети, се искрадоа, се. Со такви како тебе уште многу ќе крадат. Молам, сакаш да кажеш дека општините повеќе не кријат ништо, бидејќи нема кој да ги праша, оти не знае што да ги праша и како? Конечно го сфати трикот.